Масакар на кучиња во Голозници, Велешко, Лавци и Брусник, Битолско, Радишани, Капиштец, Водно, Тафталиџе и во други општини се извештаите на новинарите и здруженијата за заштита на животни неколку месеци наназад. Сторителите досега не се најдени, а прашање и дали се бараат. Затоа оваа нехумана појава на масовно труење на кучиња и мачки се повторува. Иако тие често се и миленици на жителите во населбите, сепак преку ноќ ги има сѐ помалку. Последниве две недели случаи на нови труења на кучиња се забележани во Козле, во близина на училиштето Владо Тасевски и веднаш до него градинката Пролет. Се наоѓаме на местото каде што најмногу вчера вечер беше собран отров. Станува збор за едно масовно и пред сѐ организирано труење на целата територија на Карпош, затоа што показател за тоа ни е затоа што отровот од секаде каде што го собираме е идентичен. Се работи за смртоносниот пестицид отров Ланате, кој навистина најопасен и е секаде забранен за продажба, освен кај нас, кој секој може да си го купи во земјоделска аптека. Отровот е во форма на кифлички, е поставен на целата територија на Карпош. За жал, имаме повеќе смртни случаи на бездомни, на расни кученца. Отровот е во вид на прав и е ставен во тесто, во кифла. Да, отровот е во вид на прав и најчесто во моментов, значи, ги наоѓаме во форма на кифличка, значи ставено е во форма на тесто и најчесто се става поред местата каде што има, значи, училиште или детски градинки, што уште е поалармантна ситуацијата, затоа што тука поминуваат и безброј мали дечиња, да не разговарам и за кученца, така што навистина е алармантна ситуацијата и се поставува секаде каде што има корпи за отпадоци, дека знаеме дека многу кученца ја поминуваат од таму. Дали се обративте до град Скопје или до службите кои што водат сметка за овие животни кои што се на улица? Така, значи, во моментов ние побаравме прием кај градоначалникот на општина Карпош, господинот Стевче Јакимовски, каде добивме негативен одговор за прием. И навистина малце тоа ни изрезултира, да, во теков на денов, затоа што ситуацијата е навистина алармантна. Имаме преку 100 смртни случаеви на кученца од расни и бездомни, не е битно. Ќе побараме заедно со сите друштва за заштита на животни прием кај градоначалникот на град Скопје, за да добиеме одговор за што конкретно се работи, дали станува за нешто што е организирано од градот или пак некој го прави ова намерно. Отровот е смртоносен и брзо ги уништува внатрешните органи. Кобен е и за луѓето, но веројатно не размислуваат тројачите за децата кои гладни шетаат по улиците и секое парче леб или храна за нив е оброк. Отруените кучиња се опасност и за децата кои со нив играле на одморите или ги хранеле со својата ужинка. Ситуацијата, која што напоменав и пред малку, е алармантна, така да што подобро реагираме и до сите државни институции да се превземе нешто, толку подобро, додека не би се случило нешто трогателно и не би се случило некоја трагедија. Во територијата на општина Карпош најчесто се наоѓа во местото Козле, местноста Жданец и местноста Трнодол, средно училиште Владо Тасевски, каде што имаше во овие два-три дена и десетина смртни случаи на бездомни кученца. Од овдека вчера во доцните часови собиравме, значи, до некаде до полноќ, можам да напоменам дека до полноќ се собираше отровот. Инаку забележан е во местноста кај пазарчето Тафталиџе, забележан е, значи, кај пределот во Капиштец, кај паркот за кученца, што е уште потрагателно, затоа што тој парк е направен за да ги шетаме таму спокојно кученцата, меѓутоа, верувајте, во овој момент никој не е спокоен, љубителите на кучиња, љубителите на кинологијата навистина се изгубени, не знаат каде да ги шетаат кученцата. Апелираме до сите љубители на кучињата во моментов да не ги шетаат своите миленици, за да не дај Боже, се случи уште некоја трагедија или пак да имаат заштитни маски на своите миленици. Досега многу пати се упатувале апели, се предупредувало и се зборувало да се најде начин за похуман однос кон животните кои се на улица, но грдите слики на умрените животни по улиците се дел од нашето секојдневие. Останува дилемата дали луѓето кои несоодветно и грубо се однесуваат кон животните ќе бидат најдени и соодветно казнети, или ќе треба да се случи човечка трагедија за да надлежните сватат каков пропуст правеле.